Сакам да ве поздравам од моје име и од името на сите вработени од нашата установа за доградбата на овие занимални, со што се проширија нашите капацитети и ке може да се сгрижат повеќе дечиња. Упатувам благодарност до градоначалникот господин Митко Јанчев, Советот на Обштината и обезбедувањето на средства за ова доградба. Голема благодарност и до Министерството за труд и социјална политика и министерката Мила Царовска, што ни обезбедија опремување на овие занимални, со што условите во нашата граденка се подобруваат. Посебен поздрав и благодарност упатувам до одговорната на овој објект Лидија Ѓорева, воспитувачките и негователките, стручните работници и стручните соработници, кои овозможија непречен прием на дечињата и сите активности да се одвиваат непречено за време на истата доградба. Поздрав до родителите и до сите дечиња, кои од утре ќе ја посетуваат нашата градинка и им посакуваме пријатен престој. Денеска, со посебна чест и задоволство, еве ги отвараме овие пет доградби, пет занимални. Со тоа целовкупно ја исцрпуваме листа на чекање во град Каваац за деца во упис во градинка. Мене пред се како градоначалник ми представува особена чест и задоволство во овие години и пол. Ова ни е седмо обраќање за проширување на детските градинки и отварање на нова градинка, така да максимално се посветивме и се заложивме Каваадарци да нема листа на чекање за дечиња упис во градинки. Тоа е показател дека ние имаме само 4,5% невработеност. Сите наши сограѓани, колеги, другари, пријатели слободно може сега да си ги планираат своите активности во делот на работењето. Бабите редовци да бидат слободни, да си трошат пензиите во интерес на нивниот живот и нормално да се радуваат на нивните внуци, кои што тука заеднички со другите дечиња ќе се надоградуваат во предучилишна возраст. Ја морам да кажам да потенцирам дека изградбата на овој објект и на другите кои ќе ги проширивме, Обштина Каваадарци како изградба на објекти ги обезбеди од собствени средства и од средства кои ќе бидат акумулирани од блок дотации од Министерството за труд и социјална политика, а Министерството за труд и социјална политика во целост ги опреми овие занимални и другите објекти заедно со министерката и со вработените во делот на Министерството за труд и социјална политика. Најдивме начин да го докомплетираме и кадровски овој објект и сите други објекти кои ще ги имаме и се надеваме дека во едно време, како што е веќе договорено, со изградбата на новата градинка, која што е одобрена од Министерството за труд и социјална политика, чуваме само по-добри услови и Каваадарци наредните 10-15 години нема да има проблем како што ги имаше до сега за деца за да чекаат упис во градинка. Уште еднаш благодарност, посебно до дечињите, до родителите и да имаат наредни успеси во овие предучилишни возрасти. Благодарам. На свеченоста денеска во Каваадарци ја затекнавме и госпоѓа Вера Ристовска од Министерството за труд и социјална политика, која испратена од министерката Мила Царовска, дојде овде да присуствува на овој убав чин. Каваадарци го решава проблемот со згрижувањето на деца. Така, значи на наше огромно задоволство и чест е денеска да присуствуваме на овој свечен чин. Денеска значи го отвараме третиот објект во општина Каваадарци во кој што Министерството за труд и социјална политика има инвестирано. Министерството за труд и социјална политика значи инвестираше во три објекти на територија на општина Каваадарци во делот на опремување и набавка на дидактички средства и материјали. Вкупниот износ на инвестицијата изнесува 3 милиони 800 илјади динари. Нема да застанеме тука. Министерството интензивно работи на проширувањето на капацитети и згрижување на децата до 6 годишна возраст. Значи работиме покрај на проширувањето на капацитетите и на јакнење на квалитетот во детските градинки. До сега во изминатите 2 години имаме отворено 34 установи за згрижување, да, на ниво на државата, 34 установи за згрижување и воспитание на деца до 6 годишна возраст. До крајот на годината планирано е со средства од буџетот да партиципираме уште во 12 детски градинки. Чув градоначалникот денеска рече дека ќе вложите и во новата детска градинка, новиот објект на улица Ресовска. Така, во соработка со Светска банка, значи планирано е отварање на нова детска градинка со отприлика опфат на деца за 150 на дечиња, така да како што каже и градоначалникот, листите на чекање ќе бидат надминати на територија на општина Каваадарци.